така татко ми исплашен да не застранам после таа случка, шо направи? Реши да ме запише на некој машки спорт, да тренирам. Али он имаше појма дека најмашките спортови у државата се уствари најпедерски. И ја затоа ги спортуев со голем кејф. Еве, например, многу сакам кошарка. Тамо педерисувањето е апла. Сте видели некој наш плеймейкер која води топка? И он води топка. И место да тргне на кош да ја закуца ко секој нормален човек, он вака само се трти со газето и да ме ја штити да не му ја земат. Али најинтересен е оној противничкиот играч што го чува зад него. Кренал вака рацете, ги расширил нозете и само му го подпикнуе. Окна чичо лешничиње о ревчиња. Окна чичо лешничиње о ревчиња. И кој ќе му го спопика до крај, тогаш обично судијата суди фаул, а овој противничкиот играч крева раце вака и вика: «Абе, ајде, судија, ништо не му направи, гледај кај ми се рацете, немам со што да го фаулирам». А судијава му вика: «Абе, не ади гомна, бе, не ади гомна, нема со што да го фаулираш, мора со нешто да си го фаулирал, гледај како го извадил јазикот». Велам, кошарката е рај за педери. Шо мислите, бе? Зошо овој Меджик Джонсон закачи сида? Па и он сакаше да се трти под кошеви. А шо мислите, зашо овој Майкл Джордан толку долго остануваше у ваздух со баскетот кој ќе скокне? Па му беше страв да не слета на некој црнечки суджук. Е, али многу сакав да играм фудбал, бе. Е, фудбалот е супер игра, она даш гол, и од радост трчаш, соблакаш, дрес, гакици, чорапи, копачки. Легнеш на тоа тревата и чекаш да ти нарипаат 10 добро запотени мушкарци на чело со голманот. Имав еден соиграч у клуб, многу згоден, а тој многу ми идеше на нерви, право да ви кажам. Он ке дае гол, ке трча, ке се облече дресот, али не ни дава да го фатиме, само бега по терен, никако не можеме да споделиме радоста со него, да му нарипаме тамо. Али беше супер ова полувреме, и овој тренерот ми рече у второто полувреме да го фатам најдобриот противнички играч кој у првото полувреме ни даде 2 гола. Ми вика: «Кире, да си го фатил второ полувреме, иначе не ми се појавува». И почиња второто полувреме, и баш на почеток имаше корнер за противниците, и ја у таа гужвата застанав за тој противничкиот играч, и кога никој не гледаше, пред да се изведе корнерот, сум му збрцал прс у гъс. Толку јако му го збрцав, што му ги скинав дури и гакиците. И он, распаметен, се врти и ми удира бокс. И судијата само виде кога овој ми удри бокс, му даје црвен картон, го извади надвор и така ние направивме пресврт и тепавме 3-2. После тоа тренерот ми даде да ги чувам сите противнички играчи, најдобри противнички играчи, ја нонстоп им брцав прсти у гъс, некати цела рука им брцав, и они ми удираа боксо и судијата им даваше црвени картони и ние секојаш победуевме. Така уствари ме викнаа да заиграм и за фудбалската репрезентација на Македонија. Али многу брзо ме избрка од репрезентацијата кога почнав и на судиите да им брцам прсу без.